Мавровското езеро се наоѓа на 1230 метри надморска височина меѓу шумовити и високи планини. На југ е заградена со шумовитата и тревна Влаиница, а на север со граноците на Шар планина. Зафаќа површина од 1320 хектари и акумулира вода од 274,8 милиони кубни метри вода, а максимална длабочина на езерото е 50 метри, а просечна длабочина е 26 метри. Над езерото сите страни се издигаат високи листопадни и игнолисни шуми, кои се одгледуваат во бистрата езерска вода. Тие му даваат посебна убавина и изглед. Мавровско езеро е долго 10 километри, а широко од 5 до 3 километри. Најголема длабочина од 50 метри ја достигнува во близина на браната, која е висока 54 метри, а долга 210 метри и широка 5 метри. Денес езерото, освен со помали притоки со вода, се полни од реката Радика. Мавровското езеро изобилува со пастрмка, а околината му е богата со разновиден дивеч. Маврово е вистински предизвик за секој љубител на природата и риболовот. Зелените нијанси на бистра, остриот воздух, тишината, езерскиот брег, водата, сето тоа е доволен поттик да се посети Мавровското езеро, да се лови пастрмка и да се ужива во неговата околина. Мавровското езеро е во Националниот парк Маврово и во него може да ловите повеќе видови пастрмка, како охридска, радичка и виножитна пастрмка. Бистрата чиста вода допринесува да во езерото егзистираат капитални примероци на пастрмки кои се атракција за риболов со сите вештачки мамки, како разни видови воблери, блинкери, силиконци. Атракција е и вистинско задоволство е риболов на пастрмка и други грабливи риби со разни видови на мушици, како подводни, површински или разни видови на стримери. На Мавровско езеро е атрактивен и тролинг, риболов со влечење на разни видови блинкери и воблери со пловен објект. Езерото изобилува и со бела риба, како кљан и попадика, и нивниот риболов е права атракција. Белата риба се лови на природни мамки како леб, црви, пченка, пченица, рипче и на помали блинкери, воблери, силиконци. Ако сте само за излет, можете да се сместите каде било околу езерото и таму да кампувате. Најмладите риболовци можат да ловат и да се рекреираат со плашица, грунец и моранец. Ако ви недостасува планинарење, можеби добро ќе ви дојде да го следите патот на овчарите и да направите излет во некој од околните селца, каде ќе наидете на топло добродојде и прекрасни селски специјалитети и да уживате во малите рекички кои изобилуваат со риба и го полнат Мавровското езеро.